Исто како и вчера и денеска имаме шест меча на светското првенство. Шест натпревари од последното трето коло во групната фаза. Во дел од групите многу работи се јасни, во дел ништо не е јасно. Во меѓувреме ставете subscribe на YouTube каналот кладење.мк. Ајде да видиме што може да очекуваме денес. Прво се играат натпреварите од групата Е. Таму Германија е сигурна. За второто место се борат Брег на Слонова коска, Еквадор и Курасао. Курасао Брег на Слонова коска двојка и Еквадор Германија прво полувреме Икс. Германците се фаворити и веројатно ќе тепаат на овој натпревар. Меѓутоа, Еквадор има доста интересен тим и мислам дека може да изненадат. Затоа играм прво полувреме Икс. А Брег на Слонова коска е многу поквалитетно од Курасао и ќе тепа на овој меч. Одиме со натпреварите од група Ф. Јапонија Шведска гол-гол и Тунис Холандија двојка. Јапонија и Шведска се борат за второто место и мислам дека многу поблиску до таа позиција е Јапонија. Играат одлично и мислам дека се потенцијално изненадување на турнирот. А Холандија тепа со Тунис. Тунис го сменија селекторот по првото коло, меѓутоа тоа не им донесе ништо ново, односно повторно пораз со 4-0 од Јапонија. Последните два натпревари за денеска се од групата Д. Таму Америка е сигурна со 6 бодови, Австралија и Парагвај имаат по 3 бода, а Турција е последна. Парагвај, Австралија, прво полувреме Икс и Турција, Америка, гол-гол. Турција е најголемото разочарување на светското првенство до сега. Пред првенството ми беа потенцијално изненадување, ама два порази и после овој меч си одат дома. Ама мислам дека ќе дадат гол со Америка. Ќе биде интересен натпревар и затоа играме гол-гол. А Парагвај Австралија, тоа ќе биде војна. Очекувам голема неизвесност, тврд натпревар, малце голови и затоа играме прво полувреме Икс. Шест натпревари за денеска кои ќе одлучат кој ќе оди во следната фаза. Вашите предлози ги чекаме во коментар да видиме кој ќе фати повеќе. А ние со ново видео и со нови шест натпревари се гледаме утре. Ајде, чао!